За детството обично се вели дека е најбезгрижниот период од животот, но примерот со овие дечиња од Гостивар покажува дека ова не важи за сите. Наместо во убава семејна атмосфера или на дружба со врсничиња, тие деновите ги поминуваат по улици, без вистинска родителска грижа, питаат од минувачи, талкаат бесцелно. Навечер спијат каде што ќе најдат, под ведро небо, во руинирани објекти или згради во изградба. Ги сретнавме токму на едно вакво место во Гостивар. Рекоа дека не сакаат да одат дома, оти од родителите трпат насилство. Потоа се разбегаа. Случајот не е непознат за гостиварските социјални служби. Стручните лица велат дека се работи за дисфункционално семејство, односно родител кој злоупотребува алкохол. Реалната ситуација е тоа што овие деца немаат адекватни родители. Тоа е проблемот, кои немаат авторитет врз нив, затоа што ги занемарувале со време. Значи, се занемарени и тогаш децата нормално нема да ги почитуваат родителите. Ако дете останува со денови само, нема што после родителот да се чуди зошто не доаѓа дома. Тоа е главниот проблем. Проблемот се родителите, но тие сите имаат домување, има каде да спијат, има што да јадат. Се хранат подобро од наши деца тие. Нема разлика. Мислим, има, буквално се хранат подобро. Меѓутоа, нема родителски авторитет и капацитет да ги држи дома, да ги усмерува, и тоа е проблем. Проблем се родителите. Најдобро решение при вакви случаи е згрижување на децата по службен пат, сметаат социјалните работници. Но сложените процедури и немањето услови го отежнуваат тоа, па проблемот се врти во круг. Треба да се покренат постапки и најдобра постапка би била сместување на овие деца. Јас лично, како човек што тоа работам, би било да ги сместам овие деца. Ако вие прашувате, па зошто тоа не го правиш, јас ќе ви кажам дека моментално нема место за нив. Така? Ние имаме проблем со болници каде нема место за пациенти. Така, луѓето, значи ние имаме системски проблем и не можеме више да ги затвараме очите и да се лажеме. Ние имаме проблем и треба тој проблем јасно да го кажеме сите. Така, за да можеме да напредуваме, да го решиме тој проблем. Службите во Гостивар што работат на оваа проблематика нагласуваат дека слични вакви примери има повеќе. Најголемиот проблем го гледаат во неможноста да се интервенира веднаш во сместување и згрижување на децата, со што би се дало простор и време за преземање на други мерки.